денеска Санич Ангелов голман и Ракчевиќ, Левов, Димовски, Марковиќ, Георгиевски, Козлина, Манасков, Миркуловски, Велко Марковски, Златко Мојсовски, Наумче Мојсовски, Дамир Батиновиќ, Ацо Јоновски, Стевче Лушевски во Скопје, односно во Скопје се веќе од вчера. Денеска ќе настапат во овој состав Станеску и Попеску како голмани, Нованк, потоа Шимику, Ставроситу и Римеску, Тома, капитенот на екипата. Во сина комбинација, ракометарите на Металург во напаѓачка формација на крилните позиција Лушевски, Златко Мојсовски, Марковиќ, Миркуловски, Наумче Мојсовски и на позицијата на пикер е Младен Ракчевиќ. Разлика 192-137. Миркуловски, гол! Него. Стамате до Чепреги, овој би од прва, ова 3 години, но и тој е романски репрезентативец. Позиција за Лушевски, сега се реши на шут, не далобува. Жолт картон, еве го голот, уште еднаш за Стевче Лушевски. Играчите на Констанца во одбранбената зона, 6-0. Марковиќ погодува. Во игра се врати Чепреги, сега тој бие. Ја одбрани топката Дарко Станиќ. Пета интервенција за Станиќ. Батиновиќ, оди Батиновиќ. Задржан. Топка за Козлина, гол за Козлина. Од првото полувреме, Ангеловски. Чепреги. Садовека, браво за Батиновиќ, оди сам во контра. Дамир Батиновиќ има сили, погодува. Враќаат на своите места 6500 посетители, навивачи на овој дуел. Да ги повторам само резултатите од првите натпревари. Два бека, Марковиќ и Наумче Мојсовски само. Ракчевиќ, гол со играч помалку. Мошне важен момент. Им побегна од вниманието на Романците. Ангеловски сега помалку. Наумче Мојсовски, лошо додавање за Ракчевиќ, само што се комплетира и сега од контра, но тука е Станиќ. Шана и одбраната на Металург, Ангеловски ја загуби топката, оди контра за Георгиевски. Гоце Георгиевски во контра, популарниот Џомба, лоб 15-9. Прв гол за Гоце Георгиевски. Тешко дека можеше Ставро. И ја загубија топката Романците, Георгиевски највнимателен. Собира два вакви отпадока. Миркуловски, еден на еден има позиција. Бие Марковиќ, гол! Прекршокот на правилата во ракометната игра. Тома е на позицијата на десно крило кај противникот. Гол по фазата во кремот на европскиот ракомет. Наумче Мојсовски уште една сезона во Лигата на шампионите во групите. Комбинираат Романците. Батиновиќ и доби еден жесток удар Батиновиќ. Горан Илиевски. Исклучување за Ангеловски, 2 минути. Левче Китевски реагира, еве го моментот уште еднаш. Мислам дека жесток беше ударот на Ангеловски. Погодува Наумче Мојсовски. Ви благодарам за вниманието. Ве поздравувам од оваа прекрасна атмосфера во спортскиот центар Борис Трајковски, со надеж дека и сите следни натпревари кои Металург ќе ги игра на домашен терен со победничка песна ќе бидат испратени играчите на Металург. Следниот натпревар Металург го игра во четврток, а следниот домашен натпревар